Според најновите податоци на Државниот завод за статистика, Битола е лидер во Македонија по негативен природен прираст во второто тримесечје од 2020 година. Во овај период во Битола се родени 163 бебиња, а починале 280 лица, од кои две новороденчиња, со што природниот прираст е минус 117. Во второто тримесечје од 2020 година во Битола се склучени 46 брака, а се развеле 16 парови. Помалку родени, а повеќе умрени во вториот квартал од годинава има во сите пелагониски општини. Според платозите на Државниот завод за статистика, бројот на живородените деца во второто тримесечје од 2020 година во споредба со истиот период од претходната година е намален за 6,5% и изнесува 4596 живородени деца. Бројот на умрените лица во второто тримесечје од 2020 година бележи зголемување од 3,0% во споредба со истото тримесечје од 2019 година и изнесува 4 лица, а од нив умрени доенчиња се 51. Природниот прираст изнесува минус 468, што значи дека за толку лица е помал бројот на живородените деца од бројот на умрените лица. Бројот на склучените бракови во ова три месечи од годината е намален за 66,5% во споредба со истиот период од 2019 година и изнесува 1147 бракови. Во ова три месечи е добиен 181 извештај за разведени бракови.